Дали Заев и Димитров се спроведувачи на проектот за бришење на македонскиот јазик и создавање на нова така наречена северно-македонска нација? Подпредседателот на ВМРО-ДПМН Александар Николовски ги обвини поранешниот премиер и се уште актуелниот шеф на дипломатијата дека се обидуваат да го скријат од јавноста бугарскиот документ во кој се вели дека Македонија ќе мора да заборави на македонско малцинство во Бугарија и на македонски јазик и да користи само службен јазик на РСМ, доколку сака да ги продолжи преговорите со Европската унија. Ние сме фрапирани што власта пред Зоран Заев и Никола Димитров решија да го кријат овој документ од нас како најголема политичка партија во Македонија и секако од јавноста. Скандалозен е обидот ова да се сокрие. Во една сериозна држава после ваков документ се отвара широка политичка и општествена дебата за да се одговори на истиот. Се прави стратегија и се действува. Во Македонија ова се крие. Според негови документ е демант на отворена сцена на сите нивни лаги, пошто станува јасно дека Македонија не доби датум за почеток на преговори, ниту пак скоро ќе ги почне. За овој документ, неговата содржина во која се брише македонскиот народ, македонското малцинство во соседните држави, како и македонскиот јазик, како и кријењето на неговата содржина, мора да има политичка одговорност. Па видете до каде не донесе обидот на Заев да се спаси од одговорност за своите криминалии и кариеризмот на Димитров. Целосно бришење на македонскиот народ и јазик. После промената на името, ова е финален обид за поништување на македонската држава онаква каква ја познаваме, а генерација со нуваа. Овој документ е продолжение на декларацијата на собранието на Бугарија од октомври минатата година, со која се бара да се избрише македонскиот народ и јазик. ВМРО-ДПМН е предложи како одговор да се донесе декларација во собранието, со која ќе се заштитат македонскиот јазик, народ и националното малцинство во соседните земји, но тоа беше игнорирано од власта, а потоа следеше бегање од одговорност, што резултира со национално понижување кое тврди Николовски може да биде фатално за државата и народот. Затоа, впрочем, Заев е најпосакуван политичар од Македонија за Бугарија и Грција. Тој за да го заштити својот криминал подготвен е се да распродаде, а овие наши соседни држави да може да ги остварат своите вековни национални интереси. Ние сме за добрососедски односи, но истите мора да бидат плод на взаедно почитување и разбирање, плод на согласност, а не на уцени. Николовски порачува дека македонскиот јазик не може и не смее да биде предмет на каков било договор и не смее да биде доведен под тоа прашање. Тоа е нашиот идентитет и затоа одстапки тука не смее да има.